тоа што го слушам на митинзите, а што го говори претседателот на СДСМ Венко Филипче. Да бидам искрен, тоа што го слушам, не ми се верува дека го слушам. Заборава дека другите го знаат, заборава дека имал шанса да направи нешто и не само што ја прокоцкал, туку и директно е виновен за трагедии, за корупција, за предавства, за срам кој што го нанесол на својата држава. Еден од критичните, можеби најкритични симптоми на вирусот е јахтата. Носителот на вирусот добива невидена желба за луксуз. Се вози на јахта, мисли дека плови над реалноста. А најсилниот симптом, тоа што не реагира на ниту една вакцина, е лажењето. Тоа е неверојатно. Што да каже човекот, апсолутно е невистина и лаже. Имаме власт што гледа на институциите како плен. Власт што владее преку страв и поделби. Власт што и по година и пол централна власт, по 4 години локална власт, нема визија, нема реформа, нема одговор на ниту еден клучен проблем. Економијата е заглавена, инфлацијата галопира, платите се замрзнати. Веќе утре ќе ги презентирам најновите економски податоци. Тие се катастрофални. Христијан Мицковски не ја води државата напред. Тој ја влече назад. Во конфликти, во реваншизам, во поделби. И секогаш кога е соочен со критика заради својата неспособност, вината ја лоцира во некој друг. Ова е политички кукавичлук.